Тутунарите ќе добијат субвенции за секој предаден килограм на тутун. Не се оправдани стравовите дека ќе се смени начинот на субвенционирање. Ова денеска го истакна председателот на Сојузот на тутунски здруженија Кире Ристевски, кој што рече дека ќе се субвенционираат и оние предадени килограми кои што ја надминуваат количината од склучениот договор. Што беше нагласено за обележување на електронско обележување на површините, тоа е за да се обележа површините, за може да ги пријава за субвенции за површина и за зелена нафта. А останува истото, значи нема никакви измени и субвенцијата за не договорено, него по предадено кило. Така да тутунарите да не се сакира, ќе му биде во целост исплатено. Тие што има бележано површини ќе добија плюс зелена нафта и површина и по предадено кило. Рокот за склучување на новите договори бил продолжен до 9 април. Според информациите на Сојузот, кај сите откупувачи имало зголемување и на бројот на кооперанти и на бројот на површини, а во однос на понудените цени од страна на откупувачите ќе се барало зголемување со анекси на договорите. Нови цени нема, тие што ги добивме на почетокот, да речем во февруар месец за 435, 370 и 310 денари, други цени немаме. Очекуваме пред почетокот на откупот да се избориме со анекс договори да ги коригира центар. И тоа што се е зголемен, да речем, репроматеријалите се со кризата што е на Блиски Исток, така да очекуваме дека ќе има и тука некоја промена на откупните цени. Се очекува субвенциите за оваа реколта да бидат исплатени до крајот на месец април. За Сител, Дарко Штарговски.